и убаво е да продолжат вакви организации во сите училишта. Ви благодарам. Добро важи, сето беше супер, имаше многу талентирани, браво за сите шо одат понатаму, супер бевте. Во Гоце Делчев имаше многу доста кандидати пријавени, така да масовноста радува, а исто така се појавија и квалитетни, доста со капацитет, дечиња со талент. Одбравме овдека можеби повеќе од пејачите, меѓутоа сметам дека заслужено одат понатаму. Меѓутоа сите други ќе се гледат во емисијата, заслужуваат аплауз, еве од мене. Еве, Николче, дојдовме до оној најинтересен момент за сите овие дечиња тука, за нашите гледачи, исто така за мене и за тебе. Значи, што треба, Николче, ние сега да направиме? Ајде да ти кажам јас, сакаш? Значи, јас да ти кажам, Николче, дека сега ќе ги прогласиме оние шестмината најдобри, кои што продолжуваат понатаму во четвртфинале. Ама да не заборавиме, Златко, да ги поздравиме сите оние кандидати кои што успеа да се представат тука, да покажат што знаат и умеат, а имаше, бога ми, доста талентирани ученици во Основното училиште Гоце Делчев, како и во сите преостанати училишта кои што ни се следни и кои што беа. Николче, како си го научил ова на памет, браво. Е, сега што треба да им кажеме? Значи, овие дечиња шест, кои што ние ќе ги прочитаме овде, веќе од понеделник, значи откако ќе се емитува оваа емисија на телевизија, од понеделник на Facebook, на официјалната страна од Рингишпил, одите и таму гласате. Значи, со лајкови или сакате, ми се допаѓа. Facebook е четвртиот член од нашето жири. Ете така, значи, после кога вие ќе се представувате на вториот круг пред ова жири комисија, значи, влегуваат во комбинација гласовите од Facebook. Златко, многу полека зборуваш. Добро, Николче, извини. А да ги А за информација за сите гледачи, да појдат на нашата официјална страна и да видат колку само се гласа за нашите таленти, кои што досега ги имаше 18 и овие шест, 24. Така, Златко? Е, па да вклучиме малку директно во програма. Ајде да вклучиме малку директно во програма. Вклуч. Точно. Гледате и сами. Гледате и сами колку има посетеност, колку има гласови. А сега, Николче, јас сакам да ѕирнам во твоето тетрадче што имаме тука. Имаме тука шест кандидати кои продолжуваат понатаму. А тоа, Николче, се? Златко и Николче Димевски. Фала. Добро. Чао, дечки, се гледаме во следната епизода. Имаме тројца натпреварувачи со максимални освоени поени од нашето жири. Тоа се 27 поени. Три деветки. По девет. Така. Тоа се. Прва која што оди во следниот круг е Фросина Вандевска. I'd roll out of bed in the morning and throw on what I wanted and go. Drink beer with the guys and chase after girls. Втор кој што продолжува понатаму е Доротеја Дамјановска. Ама таа е тука. Поздрав и до неа, ама таа е тука. И сега ќе ни дојде тука. Да, и ќе ни испее една песна. Тука. Тука. Така. Како се чувствуваш? Убаво. Очекуваше? Не баш. Колку време се спремаше? Не се спремам. Колку време пееш? Колку време? Мало. Мало. Зашто избра баш оваа песна? Затоа што ми се допаѓа. Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Oh, because my loneliness is killing me, and I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Добро. Трет кој што оди понатаму е Бранче Смоквоски. И тој е тука. Така, Николче? Мора да е тука. Како си ти? Добар. Очекуваше? Па, очекувам. Ама ти некако ми си познат мене, да не си учествувал на некои си други мали таленти? Да. Да, тоа беше пред две години, така. Точно. Ама тогаш Бранче беше многу голем. Да, беше многу голем. И тоа со што ни се представи? Со Yesterday. Ајде да слушнеме Yesterday сега. Ајде, да видиме сега. Сега, да, сега помалку. Ајде, слушни малку, само малку, само малку, наубаво. Yesterday, all my troubles seem so far away. Не можам од тебе да оздравам, сета љубов дур сум жив, на тебе ја потрошив. Светов мој, минус тебе во него, она што ќе остане, малку е. Марија Ацеска. Ацеска, Марија Ацеска, и таа е тука, сите се тука. Како си ти, Марија? Добро сум. Како се чувствуваш? Супер. Очекуваше? Па искрено не. Очекував. Од каде се сети да испееш таа песна? Каде идеја? Ми текна, не знам. И наеднаш сакав да запеам. Фала. Поздрав до Марија. Одлично. Застани си таму. Ето така. You and me together through the days and nights. I don't worry 'cause everything's gonna be alright. People keep talking, they can say what they like. I don't worry 'cause everything's gonna be alright. Ќе има страшна битка во четвртфинале. Меланија Тодоровска. Тодоровска. Како си ти? Супер. Очекуваше? Да. Не. Зошто толку време ти требаше да се пријавиш? Не размислував ич првен. И сега почна да размислуваш. Значи, дечки, вие размислувајте и пријавувајте се. Да. И во последен момент, така. Добро, застани си тука. There's a fire starting in my heart, reaching the fever pitch, it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your shit bare. Елена, Матеја, Елена и Ева. Ајде да видам тие. Поздрав до нив, другарчина. Сега нема да ги препознам. Ајде, дојдете тука на бината. Тие беа девојките кои што глумеа. А вие глумевте? Што глумевте вие? Слива. Од солзи и смеа. Ние твоја сливата, моја е. Ела, браче, тваму вие не браниме. Моја е сливата. Значи, овде е сливата, тука лежи зајакот. И ова на сите сака да ми ја земе, госпоѓа. А сливата во мојот двор, значи моја е. Аха. А да ја кажеме сега нашата. Лака, ла, ла, мрчака. Без агресија, без агресија. Лака, госпоѓа, лака е проблемот. Тие се шесмината најдобри од основното училиште Гоце Делчев, кои што продолжуваат понатаму во четвртфинале. И пред да се одјавиме, пред да се одјавиме, само да им кажеме на нашите гледачи каде патуваме сега, не многу далеку од овде. Во основното училиште Добре Јовановски. Чао! Чао! Има деца на овој свет, за се заслужуваат пет. Јас им давам шест. Во школо и во другарување, за играње и пеење. Во школо и во другарување, за играње и пеење. Затоа ние тука сме, да ги пронајдеме големите мали таленти, да ги наградиме. Големите мали таленти, да ги наградиме. Види како овој дечко црта, како пее, слушни оваа дама, таленти безброј невидени, за танцување и за драма. Види како овој дечко црта, како пее, слушни оваа дама, таленти безброј невидени, за танцување и за драма. Сонот нека стане јавен, ајде придружи се и ти, покажи што умееш во мали. Ајде со нас заедно да ги пронајдеме големите мали таленти, да ги наградиме големите мали таленти, да ги наградиме. Види како овој дечко црта, како пее слушни оваа дама, таленти безброј невидени, за танцување и за драма. Види како овој дечко црта, како пее слушни оваа дама, таленти безброј невидени, за танцување и за драма. Таленти безброј невидени, за танцување и за драма.